Благодарам, председавач. Почитувани колеги, почитувани присутни, почитувана јавност. Сликата говори све и кажува све. 30 пратеници од опозицијата наспрема 5-6 од позицијата. Ете, таа е одговорноста и заинтересираноста на стабилно мнозинство за актуелни теми во собранието. Јас ќе се повикам на 3 членови од деловникот на собранието, но пред се би сакала да кажам. Мислам дека хаосот во собранието е всушност лов во матно на власта. И очигледно им одговара да има хаос во собранието, за да се дефокусира јавноста со нас, а за хаосот се случуваат многу поголеми нешта. Барем тоа во споставената пракса власт тоа го покажа. И кога многу пати немаат аргументи за да се повикаат на членови од деловникот, тие се повикуваат на воспоставена пракса, ама не говорат за праксата што ја воспоставуваат, односно кај се политиканти, кај се популисти. Минатата недела имаше обид на Комисијата за политички систем, каде што немаа кворум, шверцерски да поминат дневен ред. И откако укажавме ние, се поправија, се преброја, па чекаа да им дојдат пратеници и така натаму. Шверцерски почнаа, шверцерски ќе завршат. Сега, кажа моите колеги, денес имаме 6 седници на комисии, 6 седници на работни тела и 2 преса. И технички е невозможно да стигнеме, не само кај што сме членови и заменици, некој пат каде што сакам да присуствувам како заинтересиран пратеник за одредена комисија, за одредена тема, ми се ускратува правото. И бидејќи по редот на нештата треба во процедурално ја да се повикам на членови од деловникот, па еве вака, се повикувам на член 127 став 4 од деловникот, кој што вели: пратеник кој не е член на работното тело има право да присуствува на седницата на работното тело и да учествува во неговата работа без право на одлучување. Јас не можам, искрено ви кажувам, без да ме сватат граѓаните дека се жалат, мора да се зборува, да се кажува вистината, ако сакаме да најдеме решение на проблемот и на хаосот во ова собрание. Јас не можам да стигнам на комисија каде што сум член и заменик, така беше и минатата недела, така и оваа недела, а камоли да се појавам на комисии каде што сум како заинтересиран пратеник. Понатаму, член 120 став 6. За одржување на седницата на работното тело се известуваат пратениците преку дневниот информатор. Така треба да биде, но не е така. И минатиот мандат и овој мандат сме сведоци дека 10 минути пред да почне комисија, така беше комисијата на европски прашања, се ставаше на веб страната на собранието и потоа почнуваше. Многу пати не сме информирани на време и повторно во интерес на ова нестабилно мнозинство, популистичко и политиканско владење на оваа власт. Понатаму, член 126 став 1, 2, 3 и 4. Првиот став е: за присуство на членовите на работното тело се води евиденција. Тоа е точно. Членот на работното тело кој е спречен да присуствува на седница е должен за тоа навреме да го извести претседателот на работното тело. Да, и тоа е точно, можеме да најавиме. На членот на работното тело кој отсуствува најмалку 3 пати од седницата на работното тело, а за тоа не го известил претседателот на работното тело, му се одбива 5% од платата за секој ден отсуство, за што акт донесува Комисијата за прашања на избори и именувања. Извинете, вака да ве прашам, кога ми се дерогира правото, кога треба да присуствувам на комисија за европски прашања, каде што сум член, а во исто време минатата недела имавме комисија за политички систем, каде што исто сум така заменик член сум пак таму, и треба да говорам на теми кои што ги засегаат граѓаните, зашто граѓаните на крајот на краиштата го бараат тоа од мене. Таму ќе ми се води евиденција дека јас не сум присутна. Да, можам да најавам, некој пат во хаосот во ова собрание, некој пат и забораваме да најавиме. И друго прашање ми се наметнува. За сите оние пратеници, да не ги набројувам и по име да ги кажувам, што многу ретко се појавуваат во собранието, дали важат овие членови од деловникот? Односно, дали се казнуваат 5% од плата, дали Комисијата за избори и именувања има донесено некое такво решение за тие пратеници кои што не доаѓаат на работа, зимаат плата, бидејќи сме нонстоп, ние сме сведоци на тоа и точно знаеме по име и презиме кои не доаѓаат на работа. Во името на вистината пред граѓаните. И став 4 од член 126, работното тело може да предложи собранието да разреши член на работното тело кој 3 пати едно по друго неоправдано отсуствува од седниците на телото. Можеа многу да бидат разрешени, но не се. Значи, како што кажав, позади хаосот што го правите во собранието, всушност стојат вашите слабости и вашата неспособност. Како искрено во
треба сега да не рангираат, во петок имаме најава за извештај на работата на пратениците во собранието, зашто јас претходно го имав критикувано тој извештај, и како ќе не оценат со вакво темпо на работа, каде што буквално не знаеме од која во која сала да влеземе, многу пати во исто време, во иста сала се закажани две различни комисии. Буквално ќе влијае на нашиот ефективноста ми се намалува како пратеник. Второ, многу пати немаме време да се спремиме за аргументирана расправа, и трето, ќе бидам оценета со послаба оцена или со неаргументирани дебати и расправи во собранието. Значи, од 21 комисија, во 21 комисија, 15 комисии да не се средени со човечки ресурси, тоа е сериозен признак дека не може да функционира, зашто тоа е поидовно за да функционира собранието. Сега, вие паднавте од власт всушност поради вашата ароганција. И вие продолжувате со ароганција, нам не одговара, ама граѓаните бараат одговори. Ние говориме во име на граѓаните и за волја на вистината пред граѓаните. Треба да излеземе овдека и како што вие имате, велите, за жал колегата Арбер Адеми замина, па покрај Сулејман Ага имаме овдека и Зумбул Паша. Требаше да ни одговори дали покажуваат сенс, дали покажувате вие сенс кон граѓаните кога имавте големи скандали и корупција. Не. Значи, вие сте си пример на сила како носите закони. Немој да го упатувате прстот кон нас, затоа што треба да се погледнете првенствено вие во огледало. Ви благодарам.